се огласи првото училишно звоно за 127 дечиња кои од денес и официјално станаа правачиња. Да ни кажеш како се викаш и што ти најинтересно сега што кој ќе одиш на училиште? Како се викаш? Ива. Ива. Дали убаво да се биде ученик? Што сте вие денеска? Правачиња. Дали сакате да пишувате? Да. Како се викаш ти? Милан. Милан. И колку години имаш? Пет. И што си денеска? Што мислиш, зошто ти го дадоа овој подарок? Со пригодна свеченост, денес двете Делчевски општински основни училишта ја примија новата генерација на ученици кои за прв пат ќе научат се за буквите, бројките, природата и општеството. Почитувани правачиња, од денес започнува вашата трка по знаења, во која ден на ден вие ќе бидете се побогати и побогати со знаење. Колку повеќе бидете упорни, вредни и истрајни во таа трка, толку повеќе ќе успеете и толку повеќе ќе бидете почитувани и ценети ученици. Драги наши правачиња, нека ми е среќен и берикетен првиот училишен ден и нека биде најдобар ден во вашиот живот. Драги правачиња, од денес па натаму ќе ги научите сите букви и бројки и ги испеете најубавите песни кои постојат на овој свет. Ќе ги насликате најубавите пейзажи и се разбира секогаш ќе бидете горди во победите и достоинствени во поразите. Многу успех на новите првачиња им посака и градоначалникот Шехтански, кој за оваа пригода обезбеди и скромни подароци. За сите вас првачињата, ова е денот кога официјално почнувате со долгорочниот процес на образование во вашиот живот. Денес започнува изучувањето на првата буква, денес ќе се сретнете со првата бројка. Првиот ден нека биде исполнет со многу радост и смеа и таква енергија да не следи се на последниот училишен ден. Не сите останати кои денес стартуваат со првиот училишен ден и посакуваме учебната година да биде прешка која ќе поминат многу лесно со многу убави и интересни моменти. Инаку новата учебна 2013-2014 година во Делчево ја стартуваа 1306 основци кои освен во општинските ќе посетуваат настава и во подрачните училишта во Делчево. Што најмногу се допаѓа во училиште кога одиш? Па пишуваме, кога читаме. Јас сега мислам. Кој одделение ги видиш година? Сега сум четвртата. Кој предмет ти е најомилен? Физичко, математика, македонски. Што ти најинтересно кога одиш во училиште? Физичко. Што ти најинтересно кога одиш во училиште? Кога читаме, кога пишуваме. Како се викаш? Дали интересно да се оди во училиште? Да. Средното општинско училиште Метод Димитровски Блицо пак денес ја продолжи својата настава за вкупно 490 средношколци.